Почитувани граѓани на Прилеп и целиот овој Пелагонејски регион наш, почитуван градоначалник, почитуван министер, директоре на ТИРС, пратеници, носители на високи функции од Прилеп во државата посебно, еве капитални инвестиции огромни за Прилеп. Јас знам дека заложбата за цела Македонија, сите што имат и пратениците, министрите и слично, но секој секогаш и за својот регион, каде што си го дал зборот пред својот народ, денеска доживеаваме да се реализираат навистина капитални проекти од страна на централната власт само во Пелагонискиот регион со еден фокус исто така на Прилеп поголеми во вредност од 50 милиони евра, ако ги собереме сите овие патишта околу Прилеп заедно со гасификацијата, тоа се огромни сериозни капитални зданија кои што остануваат вековиште. Квалитет за живот за нашиот народ овде во централниот дел на нашата Македонија. И јас верувам дека на тој начин ќе продолжиме понатаму и да ја поддржуваме економијата, но и да си ги развиваме сите региони подеднакво. Тоа е значајно заради тоа што тоа се наши ветувања, програмски определби и остануваат трајно добро. ИКТ центарот, дата центарот е навистина трајна придобивка не само за земјата наша, за целиот регион, а е сместен овде токму во Прилеп, кој што уште еднаш дава значење на овој дел од нашата земја за неговата важност, а секако денеска ќе дадам и мало осврт со одредени детали дополнително за овој значаен капитален проект, кој што значи нови инвестиции, кој што значи нови работни места, повисоки плати и поквалитетен живот пред се за прилепчани. Паралелно со привлекувањето на странските инвестиции, државата мора и затоа интензивно и работи на изведба на инфраструктура во сите зони, па така и во ТИРС зоната Прилеп. Зборуваше директорот Младеновски за сите други зони, барем во околијата, кои што се работат. Наша обврска е навистина да ги обезбедиме сите неопходни услови за домашните, но и за странските инвеститори. Изградбата на клучката на 2 нивоа за поврзување на ТИРС Прилеп со патната делница Прилеп-Битола е во финална фаза. Навистина очекуваме дека не подоцна од крајот на првото полугодие на 2020 година ќе биде целосно пуштен во употреба, а верувам тоа можеме да го направиме неколку месеци порано. Оваа клучка е од големо значење за пристапот до зоната, како и за ефикасен превоз на производите што се произведуваат во самите фабрики. Наша цел е да обезбедиме светски инфраструктурни стандарди во индустријските зони за инвеститорите кои одлучиле да инвестираат во нашата земја и секако ќе продолжиме во таа насока. Со пуштањето во функција на водоводот и клучката за поврзување на ТИРС Прилеп зоната станува целосно функционална од аспект на големите инфраструктурни зафати. Во рамките на зоната се планира изведба според потребите на идните инвестициски проекти. Токму затоа во овој момент во фаза на изградба е нова приоритетна сервисна улица помеѓу два постоечки инвеститори која ќе овозможи поврзување и со други слободни парцели за идните инвеститори во ТИРС Прилеп. Ова сообраќајно решение со овој комплексен зафат овде е од особено значење од аспект на безбедноста на сите учесници во сообраќајот на магистралниот пат Прилеп-Битола. Наредната година ќе започнат работите на секундарната гасоводна инфраструктура со која ќе го донесеме и гасот во ТИРС Прилеп, со што значително ќе се подобрат условите и атрактивноста на оваа зона за нови идни индустријски проекти. Дозволете да истакнам дека во тек се преговори со голем број на компании кои се заинтересирани за инвестирање во Република Северна Македонија. Проценетата вредност на сите компании со кои што преговараме се со прилична известност за одлуки за инвестиции се поголеми од 2 милиарди евра. Тие инвеститори секогаш разгледуваат повеќе локации и доколку се одлучат за инвестиција, го бираат регионот кој највеќе одговара на специфичностите на нивниот проект. Дел од овие компании секако ја разгледуваат можноста за инвестирање и во ТИРС Прилеп. Инфраструктурните патни и други пристапни решенија се исклучително важни и за поттикнување на соработката и за поврзување на локалните компании со мултинационалните компании кои имаат инвестирано во ТИРС Прилеп. Покрај создавањето на директни вработувања, компаниите во зоната го стимулираат локалниот економски развој во поширока смисла и затоа е важно за локалната заедница и за граѓаните од Прилеп. Странските инвестиции во голема мерка се носители на економската активност во земјата. Отворија бројни можности за вработување на граѓаните, а на локалните компании им дадоа можност да станат нивни добавувачи и да станат дел од синџирот на снабдување. Со сите оние капитални инвестиции кои што беа напоменати
од министерот за транспорт и врски во делот на самата инфраструктура, тоа се патиштата, гасификацијата и железницата како доминантни, сето она што представува се вкупен развој и раст на државата. Еве можеме заклучно со третиот квартал и објавениот податок од вчера да кажеме дека проектираните 3,5% за 2019 година се надминати. Првиот квартал беше 4,1%, првиот и вториот заедно ги завршивме со 3,6%, третиот квартал е 3,6%. Надежта наша останува дека ќе го акцелерираме и четвртиот квартал, кој што е при крајот нормално со месец декември, така да сум убеден дека ги надминеме проекциите, а пред нас останува мегданот 2020 година, каде што очекуваме да расте на вистински начин целокупната економија со придобивки кои што веќе граѓаните ги чувствуваат. И во плати, и во повраток на ДДВ, и во повеќе пари кај граѓаните, секако ефектот е на крајот голем и значаен ако тоа го почувствуваат сите граѓани.